За рекордни седум дена поставена е нова водоводна линија на улицата Личка во Штип, а 32 семејства веќе добија и нови приклучоци до нивните домови. Вкупната инвестиција на новата водоводна линија е 1,5 милиони денари. 260 метри, 32 приклучоци, а генерално ново средување на водоводната инсталација, после тоа следува асфалтирање. Овие луѓе се надминаа во својата активност за рекордни седум дена. Некои од нив работат скоро по 40 години. До сега вакво нешто не се случило. Ова е доказ дека со една добра организација, со една голема желба што тие ја поседуваат, може да направиме голем број на улици да бидат реконструирани и погодни онака како што треба. Граѓаните кои повеќе од 50 години живеат на оваа улица велат дека постојано имале проблеми со водоснабдувањето. Се надеваат дека тоа веќе ќе биде минато. Бидејќи еве тука сме веќе два месеца дојдени од Америка, три-четири пати пукаше линијата претходната. Да се надеваме дека тоа нема да се повторе последниот пат. Капитална инвестиција, добро да се подобрит режимот на снабдување на граѓаните. Е, па убаво е. Убаво е. Да се надеваме дека сите проблеми пред се со вода ќе ги немаме и со безбедноста пред се за старите, возрасните лица и за најмалата популација. Веднаш по завршувањето на градежните активности, следната фаза е комплетно асфалтирање на оваа улица, изјави градоначалникот Сашко Николов. Од понеделник, да сме живи и здрави, започнува градежната офанзива, односно раскопување на стариот асфалт и коцките кои што се потрупани со асфалт и припрема и асфалтирање на целата оваа улица. Така да во рекордно време нашите сограѓани од оваа населба ќе добијат современа водоводна мрежа и современа улица асфалтирана, која што се надевам во наредните 50 години ќе уживаат во нејзиното користење. Според директорот Здравко Коцев, следната активност на јавното претпријатие Исар ќе биде поставување на нова канализациона мрежа во населбата Железничка.